Победивте на првите два меча со Бутел и со Алкалоид, но загубивте од Цеље. Што беше клучно за поразот на овој натпревар? Па што беше клучното, не знам, ќе видиме кога погледнеме видео, ама мислам дека одигравме солидно прво полувреме, сепак примивме многу, многу голови, пак 17 за полувреме, ама прво полувреме се државме и водевме цело полувреме, у друго полувреме влезовме малце, што да кажем, со пола гас и тоа беше доволно да се екипа на Цеље одвои и заслужено да победи на овој натпревар. Би им честитал на овие млади момци, а нама преостае да наставиме да работаме и да што поболе се уиграме до натпревар со Нексија. Тоа ми беше следното прашање, дали може ова ќе биде малку еден отрезнувачки пораз, да кажам, пред натпреварот со Нексија? Јас искрено надевам, и дале сме на припрема, ова е припремен период, припремен турнир, треба сите да добијат шанса да играат, да се види кај сме, уште сме тешки нозе, све е тешко, уште сме у припремен период. Ама се надевам дека тоа све ќе легне до вторник и мечот со Нексија, тоа е една утакмица. Све може да се догоди и наравно дека одиме на победа и да одиме на завршен турнир у Задар. Фала.